Студентите од Институтот за историја и археологија на Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев премиерно го прикажаа документарниот филм Штип 1940-1945 Партизански одред Гоце Делчев. Премиерата на филмот, која се одржа во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев, предизвика завиден интерес, со што проектот на студентите ги оправда очекувањата. Тимот составен од Маринела Серафимова, Бисера Срцева и Ѓорги Ефремов со овој документарен филм има за цел популаризирање на овој значаен настан од историјата на Штип, во кој група млади надежни интелектуалци направиле подвиг кој го платиле со живот. Во филмот присутните можеа да видат како се одвивала целата акција на група млади штипјани да организираат и сврлање на партизански одред во Штип. Овој тим на студенти од Институтот за историја и археологија и претходно има работено на повеќе проекти, како што е првата научна трибина на институтот Македонија во средниот век, студентска трибина на тема Династијата Аргеади и проект за ревитализација на културното наследство преку меѓугранична соработка со Бугарија. Во реализацијата на филмот учествува Универзитетот Гоце Делчев Штип, Факултетот за образовни науки, Институт за историја и археологија, Националната установа Центар за култура Ацо Шопов и Центарот за односи со јавност при Универзитетот Гоце Делчев.